Дали и кои лица од Македонија ке се најдат на црната листа на САД по наредбата на Бајден? Сте департментот се уште не открива. Реактивираната одлука на американскиот председател за санкции и кононије кои учествуваат во дестабилизација на Западен Балкан, надградена со преспанскиот и охридскиот договор. Од таму велат ке биде основа за САД да реагира при нарушување на безбедноста и мирот. Ова алатка ке ни овозможи да ги адресираме на итните закани за стабилноста и на предокот на демократските институции. Соединетите американски држави се посветени да ги промовираат демократијата, транспарентноста, одговорноста и демократското владење на Западен Балкан, во согласно со стандардите што државите мора да ги постигнат за да ја исполнат нивната цел за напредок на европскиот пат. Декретот на Бајден покажува дека договорите кои ги подпиша Македонија се гаранција за стабилност на регионот, но јасно испраќа ја порака дека треба да се работи на борба против корупцијата, оценува министерката за одбрана Радмила Мислам дека само оние кои ловеа во матно и само оние кои се трудеа да или се трудат да ја дестабилизираат државата можат да имаат проблеми со со декретот. Меѓутоа јасна е пораката дека ангажманот ќе продолжи и дека тој ангажман нема да биде само позади э, затворени врати, туку ќе биде и експлицитен и јавен но и покрај најавите за проширување на црната листа на САД. Дел од политичарите во земјава јавно соопштува дека и понатаму ке се противат на имплементација на договорот од Преспа. Според партијата Глас за Македонија, изворот на дестабилизација е самиот договор, а од левица вела дека наредбата на Бајден на покажува империјалистичка и насилна надворешна политика на САД. Најголемата опозициска партија во МРО да помене. За сега, нема конкретен одговор. Дали се уште го договорот со Грција?